Здраво, драги гледачи, добродовте во најубавата, најшарената и најинтересната игротека, а тоа е нашиот дом, домот на суперзвездичките, тоа е игротеката Be Happy, денеска суперзвездите собрани овдека за да го прослават моментот, фестивалот Суперзвезда 2008 и сите бидејќи дадовме голем придонес, ќе бидеме наградени и ќе ги добиеме нашите благодарници денеска, така е, дечки? Ајде, еден аплауз за местото што најмногу го сакаме, игротеката Be Happy. Браво! Сега ќе направиме мала пауза, поговорено? Реклами. Еве, сега се наоѓаме овдека во оној дел наречен Baby. Сепак, собрани сме овдека представниците на хорот. Има некви танчери, има и танчери, значи представници на хорот и танчерите, средната група од Суперзвезда. Меѓу овие дечиња овдека гледам и многу солисти, така? Кој е пејач овде да видам? Колку пејачи ще имаме? Леле, а кои се овде танчери да видам и хористи? Леле, супер, значи имаме од се по нешто. Ајде сега јас вака да ве распрашам прво еден по еден да видам. Ајде ми кажете, Злато, како си? Супер. Како си поминува Суперзвезда ова? Супер. Како беше фестивалот вака? Искрено. Многу. Ептен ти се допадна? Да. Ептен ми се допадна и мене, фала ти многу. Ја на кого ќе поздрави, Злато? Сите што ја гледаш, сите што ја гледаат емисијата Суперзвезда и сите што присуствуваа на фестивалот. Фала ти многу, Злато. Ајде, еден аплауз, гледате сега како убав говор ни одржи Дијана. Браво, без Злато. Кај не учива хубаво да збори? На школа? Да. Браво, браво. А оваа женска овде сега што ќе видите се вика Ели. Колку години имаш, бе ти, Злато? 8 и пол години. Колку време си во Суперзвезда? 2 години. 2 години. Како ти се допаѓа тука? Супер. Има ли поубаво место од Суперзвезда? Не. Кај е поубаво, на училиште или тука? И таму, и таму. Е, и таму, и то тука е најубаво. Кажи се ова, нека си знаат децава како е овде. Кецо ли ставаме? Не. Не. Тројки има? Не. Нема. Е, па затоа нема ни петки, така? Ама сите сме весели и срекни нонстоп, така? Еден аплауз за Суперзвезда и најдобрите наставнички овде што ги имаме. Фала ти, Ели. Оваа женска да гледаш и овде, што си јава на ова дрвено конче, се вика? Ивана. Ивана да пукне. Како си, Ивана? Добра. Што правиш, ма ти? Ништо. Што си, ма волкубава? Стално си волкубава? Да. На кого си ти волкубава? На мама. На мама. Бакнеш и за мама, прати брзо. Што правеш во Суперзвезда, да кажеме? Се забавува. Играш или пееш оваа година? Игра. И како ти е тамо во Суперзвезда? Супер. Со дечињата се дружите? Да. Ептен убаво? Да. Сите ги сакаш? Да. И сите те сакат? Да. Те сакам ја, ела те гуштам. Фала ти што си дел од Суперзвезда. Оваа женска се вика? Кристина. Кристина, здраво. Добре ми дојде денеска. Шо прежба? Ништо. Добра, расположена, весела? Да. Што правеше во Суперзвезда во сезоната 2008? Игра. Играше, пееше, убаво ли си помина? Да. Што ќе кажеш општо за Суперзвезда, како фестивала? Прекрасен. Има ли поубав? Не. Ја мислам така да пукне, фала ти многу, фала. Одиме сега да ги видиме овие женски овдека. На пример, оваа женска се вика Тамара. Здраво, Тамара. И Тамара пее една песна за Бонтон заедно со другарка Јана, така? Да. Јана денеска не е дојдена. Каде е она, бе? Не знам. Добра ли е? Да. Ајде, пратиме бакнежи на Јана, 3-4. Сите праќаме многу бакнежи за Јана, нашата другарка, прекрасна другарка Јана. И песнава како годинава? Супер. Викаат некој дека била една од убавите песни, точно ли? Да. И за шо пеете тамо, дека кога се црка супа, не се срка на глас. Да. И кога се дува носот, кај се дува? Во марамче. Во марамче, значи, учевме бонтон, браво, гледаш, значи, Суперзвезда, нешто прават само модерни, не го прават и какви. Песни кои што ги тераат дечињата да научат некои многу битни работи. Фала ти многу, одиме да ја видиме сега оваа женска овде, што е со сестра и дојдена. Андреа. А другата? Ана Марија. Да пукне. Како сте, бе, женски, добри сте? Шо правите, бе, Андреј и Ана Марија, бе? Добри сте? Да, нешто, да. Значи, вие сте близначки, така? Да. Пеевте и минатата година? Да. А оваа година пеевте повторно, така? Како беше песната од лани? Скар Смир. Скар Смир. А сега за шо пеевме? Од сите ќе сум најславна. Од сите ќе сум најславна. Еве ги женските драги гледачи шо ќе бидат најславни за кратко време. Како ви се допадна овој фестивал Суперзвезда? Супер. А како ви се допадна вашата песна? Многу весна. Вистински ли е голем хит? Да. Бакнежи за сите што не гледаат, бакнежи за мама и за тато, фала. Одиме сега да видиме оваа женска овде што се вика Сара Муратович. Сара ни пееше за еден ден во Рио. Да. Си била во Рио некогаш? Да. А сакаш да одиш повторно? Да. И како е во Рио? Убаво. Чудо, нели, а? Да. Викаат имало убави плажи, викаат имало многу убави згради, викаат дека имало многу вкусна храна, имало многу црнци. Да. А шо прават игра тама нон-стоп самба, румба, прават карневали? Да. Кога ќе те праќаме тебе на карневал тама?
До година? Да. До година. Поздрав, Сара Муратович, со еден ден во Рио. Сарче, фала ти многу што си дел од Супер Звезда. Ке пееме ли до година? Да. Колко поздравиме се? Сите што го гледат мисијата на Супер Звезда. Пратим бакни си, Сара. Фала ти многу. Одиме сега понатаму да видиме. Има некој овде кај што не го јав. Оооо, пилотот е тука, дали играчи. Еве го пилотот, Бодан. Абе, кај си ти? Еве сум. Како си, Бодан? Супер. Добре дојде во Супер Звезда. Хвала. Кажи ми, оваа година ти имаше еден од најубавите сценски настапи до сега, што обшто некој ги направил. Те пофалија другарите, другарките? Да. Со 210 излезе, нели? Чудо беше настапот, а? Да. Што ти рекоа мама и тато? Браво бе, сина, нели? Браво е дека бев еден од... По-добрите. По-добрите. Браво, јас морам да те честитам, стварно и песната беше супер. И чива идеја беше ти да пееш за пилот? Моја идеја. Тоа е вистински твоја желба ти да си пилот? Да. И така испадна од идеја и до реализација, стварно ја направивме. А кој ти го соши оделото да биде оригинал, такво пилотско? Епа, шијачка за шијање. Баравме шијачка за шијање и ни соши одело. Браво, и стюардесите и за нив шиеше? Да. Прекрасно беше. Фала ти многу да си ми жив и здрав, да го поздравиме и тој што ни соши. Ајде да ги поздравиме мама и тато што ја поддржаа целата идеја и направија, значи чудо од твојот настап. Фала ти многу, Бода. Одиме понатаму да го поздравиме нашето другарче кое што ни доаѓа од Гевгелија. Оваа година првпат пееше во Супер Звезда. Драги гледачи, станува за еден опасен пеач и за едно прекрасно дете на кое што никогаш ништо не му е тешко, а тоа е Александар Клинк. Како си, Александар? Добар. Добар ли си? Оваа година како ти се допадна на Супер Звезда? Супер. Ти дојде директно од Гевгелија еден ден и ми кажа: Дарко, јас сакам да пеам на Супер Звезда. Дали твојата желба конечно се оствари? Да. Колку си среќен, кажи ми? Многу. Покажи со рацете вака да видам колку си среќен. Многу, многу, многу. Најсреќни сме, драги гледачи. Леле, на нашата среќа нема крај. Ќе пееме ли пак во Супер Звезда? Да. Зашто ќе пееме до година? Не знаеш, а? Сакаш ли сега да поздравиш некој? Хајде да ги поздравиме мама, тато, твоите другарчиња. Може да ги поздравиме другарчињата од Гевгелија? Да. И сите оние со кои што одиш ти на училиште, договорено? Пратим бакнежи, Александар. Ево го Александар Клинк со песната мега хит. Праќа бакнежи на сите. Фала ти, Александар. Оваа женска се вика... Ивона. Ивона, оваа година Ивона беше дел од Супер Звезда и пееше песна за моето... Пијано. Моето пијано и Ивона Богатинова. Ивона, на кој му текна да се пее песна за пијано? Зашто јас судам на музичко и затоа мојата песна се викаше Јас и моето пијано. А ти вистински свириш на пијано? Не, другата година ќе свирам на пијано, сега вежбам на пијано. Сега вежбаш, значи желбата е преголема да бидеш славна пијаниска? Да. Многу ми е драго што оваа година пееш и морам да признаам дека твојата песна беше вистински прекрасна, една од поубавите. Фала ти многу. Сценскиот настап беше одличен. До година пееме пак? Да. Ете, одлично. Одиме сега понатака. Овде имаме сега неколку женски, да видиме прво оваа овдека, што се вика? Исидора. Исидора да пукне. Е, Исидорче, едно прекрасно девојче кое што има колку години? 7. 7 години, годинава пееше за? Супер другарка. За супер другарка. Дали вистински имаш ти таква некоја другарка? Да. Значи не е измислена песна? Не. Него направена е по некоја вистинска другарка. Како се вика твојата другарка? Јована. Јована, ајде бакнежи да ја пратиме на Јована. Многу бакнежи за другарката ни Сидора Јована и да ја поздравиме. А сега одиме понатака да ги видиме овие три женски, а оваа прва женска се вика? Елеонора. Елеонора, ве да пукне. Кај си, Елеонора, добра си? Да. Што правеше ти оваа година во Супер Звезда? Игра. Како си помина оваа година? Добро. Да, и пееше во хор, така плус? Да. Ели, си зна игра, си зна пеа, ептен? Да. Сега дома си помирна, така? Колку го поздравиш, кај се бакнежите, многу бакнежи за сите што не гледаат. Фала, одиме да ги покажам се овие две женски. Е, еднава се вика Цеце. Здраво, Цеце. Шо преш, добра си? Да. Ти која песна пееше? Пижама парти. Со кого пееше, бе? Со Матеја. Кај е Матеја, бе, Манчевска? Матеја не е дојде на овој момент. Како бе, не каде? Кој знае кај е, драги гледачи, у гужве негде не изградав, ќе чекаме да дое. А оваа женска овде, драги гледачи, се вика? Ангела. Ангела Кьосева и пееше оваа година за? За Пинки. За Пинки. Пинки е? Куче. Кученце. Пинки, песната е прекрасна, многу ми се допаѓа и Пижама парти, песната на Цеце. Текстот е чудо. Кој го напиша текстот? Мама. Мама пишу овој текстови, мама напиша и други текстови за другите дечиња на Супер Звезда и специјален поздрав до мама Викторија. А иначе ја прашам Ангела да ми каже песната Пинки. За кое кученце е напишана? За моето кученце. Кој што вистински се вика Пинки? Да. Јас зборав со батко Кристијан, значи Ристо Бамбата, што го познаваат овие постарите, и го пражав, му викам: Кристијан, кажи, викам, бе ти, како ја напиша во Куба песна? Вика: Пангела, ми кажа све. Кај ти е кученцето? Дома. Дома си го чуваш, добро е? Да. Што прави Пинки? Понекогаш бесна и понекогаш спие. Випа, скока се врти стварно како кулака. Да. И тебе ти беше огромна желба да пееш во Супер Звезда. Да. Си исполнили желбата се? Да. Дали си среќна? Многу сум среќна.
Цеца, ти колко си срекна? Много. Почната се да видам двете колко сте най-срекни на срекията и няма край, драги гледачи. Е, гледате, то е тая любов. А сега за край остана да ги покажем още овие женски. Здраво за Ваня, како си? Здраво, добра. Ова женска овде се вика Кате, како си Кате? Супер. И ова женска се вика Доротеа, шо правиш Доротеа? Добре. Ајо Доротеа да почнам, што правиш ти оваа година во Суперзвезда Доротеа? Ја оваа година пев песна. И то прв пат, така? Да. Зашто беше песната? За влюбени. За влюбени, да пукне, браво. Значи ти и твојата другарка, што сте двете влюбени во дечковци, што била близнаци, така? Да. Во братчиња некој, така? Да. И сега кажи ми ти, како дојде идеја за една таква песна се напише? Вие вистински бевте влюбени или ја измисливме целата песна? Ба, не бевме ние влюбени, ние измисливте. Ја измисливме песна, значи тој што го напиша текстот, да дам Марија го измисли. Како ви се допадна песната? Супер. Стварно ли е толку голем хит како сите шо вика? Да. Стварно. А до година ќе пееме ли пак? Да. Да си жива и здрава, да пукнем. Фала ти многу, се гледаме, Доротеа. Оваа женска овде, три пати поред веќе пее во Супер Звезда, се вика Катерина Бадаровска, и оваа година пееше за... Моја мамичка. Моја мамичка, да пукне, браво. Од каде идејата да пее за твојата мајичка? Александар Митевски ми ја даде. Он вика сега ќе пееме за мама, така? Вика дека е убав момент. И тебе како ти се допаѓа песната? Супер. Нели, вистина е тоа што вели песната, дека ако е честитка, дека ќе се искине, ако е било што друго може да се загуби, а ако е песна, дека ќе остане за секогаш, така ли? Да. Срекна ли ја твојата мамичка со песната? Да. Ајде, многу бакнеш за мама Нена, која што сега не гледа во моментот и која што све прави за Кате да биде весела и срекна во животот. Фала ти многу. И еве Вања Пецалевска, со сите разговара. Вања е на крај. Вања, ти оваа година беше маскирана? Да. Зошто бе така? Беше за маскенбал. Од каде идејата за маскенбал? Ти сакаш ли маскенбал? Да. Сакаш кога е април или кога е 1 април? Да. Стално сакаш да се маскираш? Да. Во што си се маскирала до сега? Во принцеза. Све принцеза ти? Да. Браво бе. И личиш на принцеза, ти кажам. Браво. А иначе како беше маскирана на сцена, кога беше? Епа, имав една наметка, имав капе со куса и имав наочари. И наочари, беше прекрасна. Ама многу убаво играше, морам да ти признам, така? Леле бе, кај научи ти толку убаво да играш? Па не знам, мишката што ги учи во танчери што ги учи да играат и мене. И тебе те научи, браво. Е, сега сакам ти мене да ме научиш, договорено? Фала ти многу. Ајде, аплоуз сега, супер звездички, за фестивалот Супер Звезда 2008, кој сите вие го направивте и за кој што направивте да е најубав не само во Македонија, не само на Балканот, туку и по широко во светот. Сега вашите наставници ќе дојдат да ги поделат дипломите, а ние ќе направиме мала пауза после тоа, договорено? Мафнете им на нашите гледачи, мафтете, мафтаме, Редко кога во Кубаво сме се чувствувале, а тоа е поради фестивалот Супер Звезда 2008, кој што беше најуспешен во Македонија и поради тоа што се наоѓаме во најубавото место, а тоа е Игротеката.
Be happy. Be happy. Тука ќе славиме роден ден Бисера? Да, да. Бојана, тука? Нормално. Готово. Ете така, ова лето пошто ние во лето сме родени, добиваме и специјален попуст, значи сите кои што се родени во лето добиваат летен попуст за славење роден ден во Be happy. Кој друг од вас дечки роден во лето да видам? Ефе, значи еден куп од пејачите во Супер Звезда се родени во лето. Сите ќе славиме роден ден тука договорено. Супер. Е сега. Писара Бојана, донесено ја пејачиштава, така? Така. Се опасни пејачишта, вакви пејачишта има ли на друг фестивал? Па нормално дека не може да има. Нема и нема да има. Работевте со сите овие дечиња цела оваа година, да. Како сте задоволни од нивните настапи? Супер, супер сме задоволни. Они дадоа си од себе, ние дававме си од себе, нормално резултатот е одличен. Топ. А има ли некој вака кој посебно се одвојува? Па нема. Не, тука си... сите се исти. Сите се максимално добри, максимално квалитетни. Да. Спремни да ги праќаме сега на Сан Ремо, например. Па, јас мислам дека време. И ја конечно очекувам некој од вас, драги дечиња, оваа година да отиде дури на детска Евровизија, па и тамо да победи и да ни ја донесе победата овде договорено. Ајде, аплауз за недобрите пејачи и пејачки од Супер Звезда. Е, сега одам полека еден по еден да ги видам. Е, ќе почнеме од оваа најмалечка овде што се вика Јана. Е, кај си, Јана, добра ли си? Да. Во приеска те баравме со Тамара, викам, каде е оваа женска Јана? Нема она, лево ли е, десно ли е, тука ли е, нели? Еве, а дојде. Зашо се доцни, гужва беше? Да. Кажи ми како си добра? Да. Како помина оваа година на Супер Звезда? Убав. Како ти се допаѓаше оваа песна за Бонтон што ја пеевте? Многу ми се допаѓа. Епте, на научи нешто ново интересно од песната? Да. Баш ми е драго. Сега за кого ќе пратиме бакнеж и злато? За сите. Ајде, многу бакнеш да им пратиме за сите што не гледаат, за мама, за тату и за нашите другарчиња, договорено? Тоа е Јана со песничката Бон Тон, која што ни ја пеја заедно со Тамара, еден од најголемите хитови за 2008 година. Одиме понатака. Еве ги сестрите Магдалена, а ова е Марија. Они се призиваат Димитровски и пеја една опасна песна. Сестра Шампион, така беше? Да. Кој е по-шампион се од вас двете? Двете се. Значи тоа, значи имам шанса одека, еве драги гледачи, оставам со два шампиона дури. Вие вистински ли е тоа што се пее во песната? Такви ли сте сестри? Да. Што најмногу се сакаат? Колку се сакате? Многу. Ајде да покажеме на 3-4 како се гушнавме на сцена вака. Е, тоа е тоа. Искрено, значи ми е драго вака кога гледам дека има љубов меѓу вас, поготово меѓу оние кои што се сабрачиња и сестричиња. Е, сега кој од вас е понемирен? Она најчесто. Или ти? Епа, сега двете сме исто. Двете исто, значи не мирни. А кој од вас позалјубен? Јас. Ти си позалјубена, браво. А кој повеќе учи? Јас. О, а кој повеќе ќе слуша мама и тато? Јас. О, каде да го давам микрофонот, секој се вика јас. И баш ми е драго што сте такви. Фала ви многу. Ова се Димитровски, Марија и Магдалена. Фала ви многу за настапот на Супер Звезда. Имавте прекрасна песна. Во овој момент сакам и да ја поздравам Марија, бидејќи таа веќе има колку години? 12 и пол. И ова е, значи, 12 и пол години, ова е последна шанса да пееме во Супер Звезда, така? Да. Се годиме да пееме ке тинеджерите во новите тинеджерски проекти. Фала ти многу, те поздравам, фала ти многу за сето она време што го поминавме заедно во Супер Звезда, имавме едно прекрасно дружење. Сепак Марија ни оди од Супер Звезда и нема да ја дадеме. Ете така, гушкање, сакање. Него во некои другите проекти што Супер Звезда ќе ги направи за тинеджери, ќе ја поканиме да ни биде гостинка таму. Е, овие две женски се познати не само по тоа што добро пеат, него они се сестри петце, така? Да. Која на кого е сестра ти на неа? Што си? Да, сестра. А сестра ти тебе што ти е? Сестра. Стварно? Да. Двете сте си сестри една друга? Леле, каква измешана комбинација. Многу ми е драго. Ова се мои две комшики со кои што во кисела вода ние се гледаме многу често. Ја ги гледам како возат велосипед, како возат ролшули, како бркаат дечковци. Ама ова не е закажување за да не слушам мама, договорено? Да. И друго, што правите во слободно време? Па, слушаме музика и пееме. И затоа се тресат джамоине кај вас дома кога поминам покрај куќа, а? Кажете ми сега, како сте задоволни од Супер Звезда оваа година? Па, супер. Каков беше фестивал? Еден од најдобрите фестивали. Да, имаше нешто што не чинеше? Не. Се беше како што треба? Да. Е, многу ми е драго што мислите така. Што мислите општо за Супер Звезда? Дека е најдобар фестивал. Во светот или во Македонија сам? И во светот. И во светот, бе, каква Македонија, во цел свет, фала ви многу. Еве ги Ана Мари и Сара Таневски да пукне, фала многу. Одиме сега да се видиме со оваа женска одека што се вика Деа Димовска. Деа, добре дојде, бе. Добро бе, најдобро. Втора година пееш во Супер Звезда, нели? Да. Оваа година песната како ти се викаше? Зоки од наша зграда. Зоки од наша зграда, сладок како лимунада. Чоколада. Шалам ја со лимунада. Знам дека е како чоколада и тоа е еден прекрасен текст, еден од осумте кои што ги напиша Огнен Неделковски оваа година за Супер Звезда. На кого си ти волкуваа, Сани, ми кажа? На татко ми. На татко ти, значи, си убава. Паметна? На мајка ми. На мајка ти. А на кого се толку убава пееш? А на баба ти? Па не.
Не, на кого? И на татко и на мајка. И тато и мама. Значи, ти сите овие особини си ги наследила од твоите, така? Да. Кажи ми како ти се допадна суперзвезда оваа година? Супер. Се беше како што треба? Да. Убаво се забуваше? Да. На кого ќе му пратиш поздрав сега, Деа? Па на сите што ме гледаат. Пратим бакнежи поздрави за сите што ја гледаат. Еве, Деа Димовска, фала ти, Деа, што беше дел од суперзвезда. Одиме понатака. Оваа женска овде што ја гледа, оваа малава, а многу сладка, се вика? Ана. И она има сестра што се вика како? Теодора. И кај стои сега Теодора? Еве, Теодора, бе, здраво, Теодора, бе. А бе, шо правите вие двете? Ништо, еве. Вие сестрички, значи, све и оваа година имавте специјална шанса да пеете една од најубавите песни, а пеевте песната за... Интернет. Интернет. Ти, ако си малечка, знаеш интернет, нели? Да. Колку години имаш? 7. И стварно, сестра, ти праќа такви писма по интернет? Да. И брка дечковци на интернет? Да. Леле, а оние бркат не се? Не. Не? А она шо прави на интернет? Игри, игри? Не. Уште малечка ме учи од тебе, а? Не може да дојде на ред. Не може да дојде на ред од тебе. Леле, шубе и работи ќе научи на интернет да прави. Браво, збек, има многу дечковци на кој ќе порасне. Така треба, па видиш, интернет е убава работа и за дружење, убава работа и за работа. Значи, општо една од најубавите работи и најпотребните е интернет. До година за шо ќе пеем? Не знам, ќе видиме. Не сме мислеле се, а така? Да. А кажи ми ти како си поминала суперзвезда? Убава. Како ти беше со другарчињата таму? Убава. Еден од поубавите фестивали ли суперзвезда? Да, од најубавите. Еден од најубавите, јас така мислам. Фала ти многу, поздрав за тебе, а сега ќе ви ја представам оваа женска, драги гледачи. Оваа женска што се вика? Емилија. Кај си бе Емилија да пукне? Емче, што правеше ти оваа година во суперзвезда? Уживав. Еше со децата, играше, све правеше. Како ти се допаѓа да си дел од суперзвезда? Убава да сум дел од суперзвезда. Што мислиш за суперзвезда? Каква е суперзвезда како проект, како фестивал, како организација? Убав фестивал, може... И најубав? Да. Најубав, да не се плаши, слободно кажи, најубав, дека поубав си видала? Не. Затоа сме и тука. Фала ти, Емче, што си дел од суперзвезда. А ваа женска шо лани пееше чудо дете сум од малечка. Еве една година подоцна пани брка дечковци у песниве. Така е сега? Да. Човека срце ќе му украдам, а како беше песната? За некој што ќе му украдам срце. Така, и ќе му го земеме значи срцето и ќе го освоиме тотално и ќе ни биде од симпатија ќе ни стане дечко. Песната носи наслов Нешто чудно се случува. Така е, еве го ова прекрасно девојче што се вика Ангела Лековска, драги гледачи, годинава пееше, значи за освојување срца. Имаш ли идеја што би пела до година? Па не знам, ќе видиме. Ќе размислиме. Фала ти, Ангела, да си ми жива и здрава, се гледаме до година, договорено? Да. Кога не го видов? Е оваа женска, брзо доаѓа овдека. Михаела Перевска, еве прекрасната малечка Михаела Перевска. Михаела пее третпат во суперзвезда, така Михаела? Да. Оваа година пеевме за едни сини морски бранови, каде што имаме ни една даска и шо правиме? Сурфаме. Значи тоа што го правиме на интернет, сурфаме, можеме да го правиме и на море, така? Да. Значи ти сурфаш ли на море? Па кога како? Сега си пробала до сега? Знаеш да сурфаш? Тешко е, лесно или не си ни пробала воопшто? Па тешко е. Тешко е, значи сурфање не е воопшто лесна работа. Полесно е на море или на интернет да се сурфа? На интернет. На интернет е најлесно сурфање. Фала ти многу, Михаела, што си дел од суперзвезди, те поздравувам. Имаш прекрасна песна. Видете ги. Летна. И? Шема. Да пукне Сара Становевска, така беше? Да. И Илина Ралев. Бе, ти имаш исто многу име и презиме. Откај те вакво презимело? Од тато. Браво, бе, за тато. Пракнете ти сега бакнежи на сите што не гледаат, да им пратиме многу бакнежи. Кажете ми вака сега. Што ова година у суперзвезда пеевте вие? За летна шема. Значи, пееме за летна шема. А летна шема како што подобра нема? Да. И вие сакате ли лето? Да. Кога сте родени, да не сте у лето родени? Јас сум во септември на 19. А тоа е тука негде близко во летото, а ти злато? 24 септември. О, па и ти, значи супер. Тоа е мотене септември, јас за лето го рачунам уште. Да, супер. И вие во лето што правите најчесто? Пливаме. Бркаме. Не. Не, не, не. На плажа се сончеме. Да. Да, пиеме сокчиња многу. Да. Уживаме така, лижеме сладолед. Да. Нели? И не учиме воопшто. Не. Лектири не читаме. Читам ја. Читаш ти, а ти? Па помалце. Ја ретко кога како читав, да им пратиме бакнеш на сите оние што не гледаат сега и да имам со когу уште не се видов. Е, оваа женска ми остана за крај некако. Еве и Елеонора, како си бете злато, добра си? Супер. Елеонора Михајлова оваа година пее по кој пат во суперзвезда? По трет пат. По трет пат во суперзвезда оваа година има специјална песна, песна за пролет. Пролет, браво бе. Сега пред малце ја слушавме овде кај сите скокаа, нели? Да. Многу е за скокање некако песнава твоја, полна е со енергија. Ти дома која слушаш, скокаш ли многу?
Па скокам сега. Направили дупка сега у тоа креветот? Или во фаза на правење на дупка сме уште, а? Па, да. Па, ако скокаш ти по дома, скокаат ли и мама и тато, например? Па сега, понекогаш. Понекогаш скокаат и мама и тато, понекогаш само ти. Браво, како си помина на Суперзвезда оваа година? Супер, прекрасно. Супер, да. До година за шо ке пееме? Па не знам што не сум размислила. Баш. Е, ова беше Елеонора Михајлова. Ги видовме дечињата од Суперзвезда, кои што беа со листи оваа година во големата група. Одиме да ги поделиме нивните благодарници, па ќе направиме мала пауза. Ајде, бакнежи, бакнежи до сите. Еве, значи, последната група на пејачи и танчери од Суперзвезда да е наплов за најдобрите деца на целиот свет. До сега си делевме комплименти кој од кого е подобар и кој е најдобар овди. Кој е најдобар да видам 3-4 да кренем рака? Браво за најпрекрасните деца. А ова девојче што се наоѓа до мене се вика? Ева. Ева, шо ева пред мене? Поклон. Каков поклон? За кого е овој? За тебе. Фала многу. А што има сега во ова големо срце овде? Маче. А што зборуваш? Какво маче? Плишано? Не. Играчка некакво? Не. На батерии? Вистинско. Ајде да видиме, драги гледачи. Јас не верувам. Ева вели дека ми донела некакво маче. Да видиме какво маче имаме овде. Ка полека да отвориме кутијата и да видиме што има внатре. Да видиме. Оп, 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 оп. Еве го мало црно најпрекрасно маче на целиот свет. Абе, кај го најде ово убаво маче ти? Го купив, ка? Го купиле мачето и ни го донесува на поклон. Види го колку е убаво. Оно спие сега? Да. Спие и си се лиже? О, си ја лиже шепата. Ај малку вака да го извадиме, да го видиме ова маче, да го покажеме на гледачите. Видиме? Може кај тебе. Еве го малото црно мачорчо. Како ќе го крстиме него? Немаме име сега смислено? Оно е машко или женско? Женско. Лелебе, како ваков убав поклон ми купи ти? Сега знаеш дека дури ја проблем ќе имам. Како се вика? Како се вика? Има име? Да. Како името ева? Маза. Маза, леле, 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 малата Маза, еве денеска дојде во рацете на Суперзвезда и јас ќе морам да ја чувам така да она ќе биде шампион и ќе ја гледаме во сите следни емисии. Сега ќе го вратиме во кутијата да си јаде тука од паштетата што му е дадена и да си пие водичка. Ете така, фала ти многу бева, леле, ваков поклон не сум имал до сега, морам да те земам и да те гушнам и да те избацам. Браво, ти си девојче и пол. Иначе, Ева, не кажавме за тебе, ништо не кажавме, бе, ти пееше песна оваа година? Да. Каква песна пееше ти? Кукајдровче. Кукајдровче, со кого ја пееше, бе? Марија Шанева. Па, Марија Шаневска, другарка ти преска, доби оваква специјална благодарница, имаме и за тебе. Затоа што отпеавте едно од најубавите песни. Фала ти многу што беше дел од Суперзвезда и посебно ти благодарам за овој најубав поклон. Уште еднаш да те гуштам. Ајде аплауз за малото маче. Само потепкување го разбудиме. Е, фала ти многу. Ете така. А сега одиме да ги видиме другите суперзвездички. Колку суперзвезди има овде да видам? Кој е се суперзвезда одека? Од каде да почнеме? Од каде? Е, од овој одека. Бане, добре дојде. Што преш? Ништо. Добар ли си ти, злато? Да, супер. Како помина оваа година во Суперзвезда ти? Па супер, одлично. Како беше таму, пеевте, скокавте, рипавте, свиревте? Да. Ти имаше прекрасна песна со руски мелос, така беше? Да. За што пеевме оваа година? За Анушка. Анушка. Анушка, дали е вистински лик? Постои Анушка или не? Не. Не постои, значи она е измислена? Да. Измислена, како ти текна тебе идејата вака да измислиме Анушка? Па на мене не ми текна, му текна на Огнен Неделковски и му се заблагодарувам за што ми напиша толку прекрасен текст. Фала ти на тебе што беше прекрасен со твојот настап и што направи да имаме една од најубавите песни во Суперзвезда. Фала ти многу, а сега одиме понатаму да видиме, например, оваа женска овдека. Здраво за...
За Леа Трайкова. Хай си бе, Леа Трайкова, бе, добра ли си? Леа, што правиш ти оваа година во Суперзвезда? Бев во публика. Е, имаме, значи, еден од оние кој што оваа година беше во публика и дојде овдека да ни каже како се до тоа изгледаше од публика. Убаво. Дали имаше поубав фестивал ти до сега некојаш видено во твојот живот? Да. Кој? Суперзвезда. Значи тоа е тој. Да. Тоа е тоа за што збориме. Аплауз за Суперзвезда, најубавиот фестивал. Фала ти, Леа. Еве човек од публика, значи кој ќе каже, мора да му веруваме, така е? Фала ти многу. Абе Џоџо, како си бе? Добар. Абе што обреш? Добар си? Добар си. Со женската дојде или сам? Сам. Плани пееше со Сетпрати и со Ивона, а оваа година си направи ти ново трио. Пееше заедно со Дарко и заедно со Бојан, така беше? Да. Бојан го видов, Дарко не беше тука, ја користам оваа прилика да го поздравам Дарко, татко му и мајка му. А иначе ти кажи ми оваа година за шо пеевте вие? За журка прават? Машките. Вие стварно правите журки? Да. Правиш ти журки од време на време? Да. Какви журки правиш? Спектакуларни, невидени? Невидени, најдобри. И викаш многу женски на те журки? Да. Е па онда ако сум ти другар, викни ми и мене, договорено? Договорено. Фала ти. Ова е Ѓоргино Матиќ со песната Журка прават машките, ќе го гледаме цела година од сеја панатаму на топлистата, а оваа женска сега ќе дојде кај мене. Здраво кукло, сврти се брзо натака, прати батнежи и кажи го името? Софија Димовска. Е, да, Софија Димовска, драги гледачи. Е, ова е Софија Димовска, што во Суперзвезда, што прави? Игра. Игра. Она игра. Како е да си игра во Суперзвезда? Супер. Као да си добил 5+, така му иде. Фала ти многу, да си жива здрава. Одиме сега да ги видиме другите деца, што не ги видовме. Оваа женска овде, здраво, дојди брзо до мене. Што си волкуваа ти, бе, Тијана? На кого си волкуваа? На кого му украде ти убавина? На мама или на тато? Сите се. Комбинација, значи, од сите еве направила, од сите најубавото го зела, од тука око, од тука нос, од таму образи, од таму, и се направила најубавата женска, така? Да. Што правеше во Суперзвезда? Јас бев хориста. И како е да се биде во хора? Многу. Чувството е многу убаво. Дали наставничките Бисер и Бојана што ти предаваат се добри наставнички? Да, многу. А ти се свиѓали песната што ние отпеа оваа година? Да. Значи да ги земеме наставнички не бидат и до година? Може. Фала ти многу што си дел од Суперзвезда. Ти благодарам, се гледаме понатаму. Еа го, Марин, Марин доаѓа вамо бе. Как си бе, Марин бе? Добар ли си, Марин? Супер. Што правиш бе? Добро. Колку години наполни Марин, кажи сега? 10. 10 години наполни Марин, а колку години поред пее во Суперзвезда? 3. 3 години пее во Суперзвезда, сите песни ги испеа, драги гледачи. Нема песна неиспеана, така? Да. Оваа година за шо пеевме? За мрда лево, мрда десно. И стварно мрдаш ти лево, мрдаш десно? Да. Фала ти што ја научи да мрдаме лево, десно, во што ја до сега само напред назад сум мрдал. Сега почнувам више и лево и десно и така сега некои нови хоризонти ми се отвараат. Марин, фала ти за прекрасната песна Суперзвезда. Кого ќе го поздравиш? Кристијан Габровски, Александар Митевски и тебе. И па фала ти многу за поздрав. Да те гуштам тогаш и ја тебе. Фала ти ефтен да си ми жив и здрав. Ова беше поздрав, над поздравите. Со кого не се видов? Шо преш бе, Јована? Ништа. Добра си? Да. Јована првпат пее на Суперзвезда, имаше желба да направи дует и оваа година имаше дует. Така беше? Да. Со кого пееше? Со Љупка Асос. Како си помина ти на Суперзвезда? Добро. Ти се допаднали фестивалот? Да. Дома шо ти рекла мама и тато, песнава како? Супер. Ептена, до година ќе пееме пак? Да. Да те гуштам, поздрав, се гледаме, чао Јованче. А оваа женска сега да играчи, се вика? Тамара. Тамара да пукне. Чекај, посилно Тамара, не си ручана? А, ручана била. Е, сега го направивме како што треба. Како беше Суперзвезда оваа година, Тамара? Супер. Шо ким кажеш од ние што не знаат што е Суперзвезда? Како функционираме овдека сите? Па, многу е добро, значи може да се запознаат многу другари и пријатели. И пријатели и да се научи, може нешто се научи. Да. Убави ли лоши работи се учат овде? Убави. Кои не учат нас убави работи? Па научат Бојана и Бисер. Бисер и Бојана, затоа што си ти член на хорчето, детско. Фала ти многу што беше дел од Суперзвезда оваа година. До година ќе одиме пак? Да. А ќе пееме ли до година можеш? Да. Размислуваме на таа тема. Фала ти многу што си со нас. Е, овие се аз сестри, што ги гледате, се сестри близначки и се викаат Магдалена и Ангел. Ангел и Магдалена да пукне, добро дојдовте денеска одека. И сега што е тоа? Ова? Поклон за тебе. Како бе поклон за мене? Па да не е некоја мачка свиткана? Не. Мау, не е толку дебело, малце потенко, да не е змија некоја внатре? Не, рамка со неколку слики од фестивалот. Стварно? Леле, многу сакам рамка, поготово со слики од фестивалот, затоа што ми е најмил, најдрак и најомилен. Вие имате вакви рамки со слики од фестивалот дома? Да. Ставивте и си ги гледате? Да. А минатата година бидејќи пеевте и од тогаш имате? Има. До кога ќе пееме Суперзвезда?
се разбира до 12-та година. До 12 години дур можеме. Фала ви многу, вие сте прекрасни. Да кажеме за шо пејавме оваа година? За ајде запрете се видиш. Песната е малце посветена и на нашата држава Македонија, така? Да. Значи да пееме сите. Иначе минатата година пеевме на песна за водно, така беше? Да. Истиот батко што ни го напиша тој текст, Огнен Белковски ни напиша и оваа година текст, така беше? Да. Ето така, ми се допадна песнава? Да. Задоволни? Да. И сега дека сте задоволни, поклон ќе ми дадете. А ја ќе ве гушнам двете, брзо да ви изгушкам, фала ви многу. Ох, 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 ајде, аплоус еден на ова, мора да го рековечивам, моментов. Фала ви многу, ова се поклони што многу ми значат. Ние во нашата канцеларија во Суперзвезда некојаш треба да дојдеме и да снимиме да видите две гледачи колку многу поклони имаме добиено. Вистински сите се дадени од срце, значи децата едноставно се најискреното нешто на светот и не знаат да изложат и кога ќе дадат го даваат со многу љубов. Фала ви многу бидејќи ова се работи што ме радуваат и што ми прават да ми е нонстоп убаво во животот. Фала ви шеднаш. Е, вака се ќе го дам овој нашите наставнички. А иначе продолжуваме со оваа женска овде. О, и со оваа женска овде. Добро утро. И со оваа женска овде. Ева Сара Дрей гледачи со онтај. Пе од најмала возраст во Суперзвезда, така беше Сара? Да. Од колку години пееш во Суперзвезда? А, 7, мислам дека беше. 7 години. Првата песна за Джезер ли беше така? Да. Еј, ти си Джезер, ја слушавме пред некој ден заедно кога се возевме во автобус, така беше? Да. Одевме на пат со Сара и со Дејана патувавме заедно, ти кажеме здраво и на Дејана. Како си, Дејан? Не, јас сум Сара. А, вие се смешавте сега со имињата. А, ти си ушил тој филм. А, Дејана, злато мое. Како си ти шо преш? Супер. Твојата прва песна беше за чоколади? Да. А она пееше за Джезар. А сега да ја покажеме оваа мала овде женска да ја видите, драги гледачи. Ова е Јоана и е сестра на Дејана и она кој ќе порасне ќе пее исто така за чоколади. Да. Ама вие ќе бидат чоколади со лешници, например, нешто малце може да смениме. Како си ти, злато, добра си? Ќе пееме во Суперзвезда? Беше ти на фестивалот Суперзвезда оваа година? Да. Ела, дојди вамо да те видам и кажи ми како ти се допадна таму? Убаво ли беше во Суперзвезда? Да. Дали еден од најубавите фестивали, да ми кажеш? Да. А ти колку години имаш, Јоана? 3. Како се покажува вака со рака да видам? Колку е тоа 3? Тоа е 2 и уште едно ако додаеме, ај вака да направиме. Еве ги, ајде да пукне сега да направиме. Ева мама тука те гледа, да и мафнеме на мама. Чао, мама, чао, чао, чао. Е, ова е за мене, значи, драги гледачи, видите што добив. Фала ви многу, фала за Бане, фала за Сара, фала за Дејана и фала за малечката принцеза Јоана. Ајде да видиме што е ова, значи, ова е книга која што се вика Будење од Антони Димело, а ова е Фернандо Триас де Бес и од Алекс Ровира, многу искомплицирани имињава на двајцава. Книгата се вика Среќа. Овда, јас сега да го прочитам, значи, гледачите ќе имаат шанса да слушнат и да видат за што станува збор. Вика, за нашиот најмил Дарко. Живееме во свет суров, а сепак само деца сме, а ти, светла звезда, наша си. Ни даваш топлина и сонце, ни даваш песна од срце, не гушкаш и сакаш, безрезервно ни враќаш, за секоја насмевка топла, дел од нашето детство, најсветол и најсакан си ти. Сара, Бане и Дејана, елате ве гушна многу, ќе ме расплачевте за малку бре, немојте вакви текстови со волку силни пораки да ми пишувате. Јас сум многу емотивен и плачам, ја знаете дека плачам. Си се кријам и си подплачнувам по дома по едно пола сат. Ај, па не дам никој да ме види. Фала. Готово, да, еден аплауз голем, ајде брзо сега за Сара, Дејана, Бана и за малата. Многу силно шо аплаудира Јоана, фала ви многу. Еве, може овие книгички ги ставиме на страна, фала ви многу. Со кого не се видов? Оваа женска се вика Марија, така? Да. А оваа другава? Ана. Ана и Марија да пукне. Како сте, шо правите? Добри сте? Значи, мора да кажем, она мала наша се вика Ева, дека ти е тебе Ана сестра. Да. Ева ми донесе мачка денеска на поклон. Ти што ќе ми донесеш? Само ќе откриеш. Значи имам еден поклон кој што не се кажува што има. Јас ти благодарам многу. Зошто е сега овој поклон, кажи ми? Зошто те сакам? Искрено ме сакат? Да. Колку ме сакат? Многу. Многу ве сакам и јас вас. Ела, те гуштам, фала ти многу да се ми жива и здрава. А ти бе злодно и ти имаш некаков поклон? Леле, шо ке правам јас со волку многу поклони? А, ова е еден специјален поклон што ми треба ваков сега. Е, сега да кажеме, значи овие женски, една што се вика Марија, друга што се вика Ева, што ми купија прекрасни поклони, да те гушнам уште еднаш кај злато, да ви заблагодарам. Пеја оваа година дует, така? Да. Зашто беше дуетот на мене? Како да слави беше? Македонија. Да слави. А зашто да слави? Дека не стапуваме на Евросонг. Е, така, оваа година оние кои што се големи, значи Тамара, Врчак и Адриан, за жал што ми искрено многу жал и не се надевав, не се пласираа во финалето. А значи оваа година одиме со вас во јуриш на детскиот Евросон? Да. Правиме песна? Да. И одиме не само да победиме тука, него да победиме и тамо?
Да. Аплауз. Браво, вакви деца сакам амбициозни, паметни, убави и добри. Хвала ви многу за вашите подароци. Многу ми значат да сте ми живи и здрави, да пукне. Со кого сега не разговарам? Теди, како си бе, шо бреш? Ларсон. Шо си волку дотеран, кој те дотеран? Јас. Сам си се дотераш. Браво, Теди. Како помина ти оваа година во Суперзвезда? Супер. Многу ти е шизичка песнала. Шо е толку шизичка? За девојки се збори. Аве, за девојки ти брка женски наостав? Да. Како Джастин Тимберлек ми личи така малце песната. Така и сакаше ти да биде? Да. Со специјални ефекти, нели? До година ќе пееме пак? Да. За што ќе биде песна? Не знам. Ајде ќе видиме до година. Девојки, бидете спремни, бидејќи некој од вас може да биде и опеана во песната на овој шизик овде што го гледате до мене. Теди, фала ти што си дел од Суперзвезда. Поздрав од мене, се гледаме. Оваа женска овде се вика Ангела. Почна доаѓа во Суперзвезда кој имаше колку години? Шест. Шест години. Сега имаш колку? Са имам 11. Леле, цели 5 години си во Суперзвезда, златото го велате гушнам. 5 години јас и ти се дружиме овдека. Како ти е во Суперзвезда? Супер. Има ли поубаво место? Не. Тука до кога ќе одиш во Суперзвезда? До 12. До максимум, значи драги играчи, сме во Суперзвезда, а после тоа па во Суперзвезда. Па во Суперзвезда, не те даваме. Наставничка веќе ќе те правиме. Како ве познашо? Па тебе те сијаме. Ти оваа година што правеше? Оваа година пеев со Бана. Е, така. И сега, како беше песната? Занушка бијам. Девушка, беше на сцена, играше таму. Фала ти многу што си дел од Суперзвезда и што си прекрасна девојче. Вакви прекрасни, малку ги ме одржава. Фала ти уште еднашка. Одиме понатака. Здраво, Барбара. Абе, кај си ти? Ти нервозна си малце, а? Не. Како бе не си? Преска те гледам и га, леле, кога ќе дојам ја наред, кога ќе дојам. Еве, сега дојде да ти изгушкам брзо, леле, и си исполни желбата, срцето тоа е најубаво. Ја гледавме твојата песничка на телевизија, ти пееше на италијански јазик. Да. И од каде сега ти така знаеш италијански? По татко ми. По татко ти. Песната како се викаше? Il mio primo amore. Il mio primo amore, за оние кои што врска немаат италијански. Што значи да им преведеме? Мојата прва љубов. Која е твојата прва љубов? Клавирот. А клавирот, ја мислам за дечко некој се пее, за клавир пееме, така? Да. И затоа почнува така тивко со клавир песничката? Да. Вистински ти сакаш многу да свириш на клавир? Да. Од каде ти така посака да свириш на клавир? Од кај ти дојде идеја? Ти свири некој од твоите дома на клавир? Мајка. Мајка ти ми е школска другарка, да ја поздравам, значи Наташа Попович, твојата прекрасна мама која што е тука да ја пратиме бакнежи. И сега кажи ми ова, ти или мајка ти го смисли да ти мене ми го донесеш? Јас. Yes. Ти? Е, многу ми е кеф. Ела ти изгушкам брзо. Ле, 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 сакање, гушкање. Фала ти многу, Барбара. Одиме понатака. Со кој не се видам? Како си ме, Мони? Шо преш? Добра си? Добра. Абе, многу голема си пораснала. Зашо вака? Не знам. Шо ти дава дома да јадеш, шо си волку голема? Па растам. Па растеш, бе, браво. Како си иначе ти? Добра. Како е во Суперзвезда? Супер, најмногу ми се свига тој фестивал. Стварно? Нема поубав? Не. Е, имам едно прашање за тебе, Мони. Кажи, например, Суперзвезда вака како фестивал подобар е од Цветници? Да. А од Макфест подобар е? Да. А од Операва Риголето, например, се слушала, подобар ли? Да. Значи, нема подобар фестивал од нашиот? Нема. Па ти си срце, па ти си златно дете. Фала ти многу што си дел од Суперзвезда, фала ти што порасна со Суперзвезда. До кога ќе пееме во Суперзвезда? Па, до не пораснам. До максимум, така? Да. Нонстоп цел живот ќе пеемо супер. Драги гледачи, вакви деца сакам. Фала ти многу, да си ми жива, здрава, поздрав и се гледаме. Е, оваа сега голема девојка се вика? Диана. Диана е прекрасна девојче која што ни доаѓа од Кичево. Знаеш дека имам кичевско потекло? Не. Не знаеш? Ја имам кичевско потекло и многу сакам кичевчани ја користам. Оваа прилика ги поздравам сите они од Кичево кои што не гледаат. Ти живееш во Скопје, така? Да. Како ти овде, кажи ми, другари и другарки све? Па супер, и тука, ама и во Кичево е убаво. И тамо е убаво. Обожаваш додиш тамо, нели? Да. Ај следниот пат додиме заедно помалку да се дружиме и тамо, баш? Ајде. Ти имаше огромна желба да пееш во Суперзвезда. Да. А претоа имаш пеено и на фестивалот во Кичево кој што? И на фестивалот во Кичево и на фестивалот во Црна Гора. Е, браво. И кажи ми, кои ти се допадна од овие три фестивали најмногу? Суперзвезда. Суперзвезда, фала ти за злато да си ми живо и здраво. До година веќе нема да можеме да пееме бидејќи имаш ти веќе 12 години, да, така? Да. Ама до година ќе те пратиме сега тебе на пример на Евровизија да одиш, така ли? Може, да. А многу ли сакаш да пееш? Да. Има нешто повеќе што сакаш од пеење да правиш? Не. Сакам да ги поздравиме твоите сестрички во оваа ситуација, твоите две прекрасни сестрички кои што беа со нас на сцена, како се вика? Софија и Стефани. Голем поздрав за нив, поздрав до мама и до тато, нека се најпрекрасни мама и тато на целиот свет и фала ти, Диана, што си дел од Суперзвезда. Поздрав, злато, се гледаме. Чао. Ајде сега да видам со кој не зборев. Една да се вика Ивона. Друга да си се вика Ана Марија. Најдобри другарки се и оваа година го откачија Џоџо си пеа сами, така беше? Да. Зошто бе го откачивте? Па поубаво само да. Така, готов. Сега женски ќе си пеат башка, машки ќе си пеат башка, така? Да.
Вие кажете ми годинава за шо пеете? Не гасете музиката. Не гасете музиката, а ланската беше главна? Диско шема. Диско шема. Сакам да кажам дека Ана Марија од Скопје, така? Точно. А ти Иона, ми дојдеш од Крива Паланка? Крива Паланка. Е, сега кажа пред малку дека, значи, имам и кичевско подрекло, ама другиот дел на мојата фамилија потекнува од Крива Паланка. Специјален поздрав до паланчани, паланчани, да сте живи здрави. Посебно таму тој дел на Дурачка река, ео таму некаде се некои мои прадедовци и така, кога ќе дојам ќе ме носиш ли Дурачка река? Тоа е блиску таму до Паланка, нели? Да. Убаво ли е да се живе во Паланка? Убаво. Шо правиш ти таму? Си одиш на училиште? Да. Имаш другари и другарки? Да. Многу често доаѓаш во Скопје со мама и тата? Да. Која на фестивал, која во шопинг, која по работа, така? Да. Да немаш некој дечко тука? Не. А кажи ми ти, Ана Марија, одиш ли во Паланка? Па да. Се биле на гости кај неде? И вие вистински си се дружите, значи, да. Не само вака на фестивалов другарки, него и вистински. Убава ли е Паланка? Па да. Ајде носиме да одиме заедно. Следниот пат договорено. Сите тројца. Фала ти многу. Кога ќе поздравиш? Ќе ги поздравам сите што ме гледат. Готова, ти Злата? Па сите што ги сакам и гледачите. Е, ајде многу да им пратиме бакнежи, да им мафнеме и ви благодарам на вас двете. Со кого не направих муа веќе да гледам? Со вие женски. Еве Елеонора Груевска. Кај си Груевска Елеонора? Како си Елеонорче? Добра. Колку години имаш ти Злата? 10. 10 години има Елеонора Груевска и во Супер Звезда прави што? Игра. Убаво ли е да си игра во Супер Звезда? Да. Зошто баш Супер Звезда? Па дека најдобре. Затоа што мислиш дека е најдобар фестивал, мислам и јас дека е најдобар. Кажи ми вака на пример, до сега играш, имаш ли идеја да почнеш да пееш на пример? Да. Да, зашто би пеела ти кога би пеела? Пролет. За пролет, браво, и јас сум таков пролетен тип. Ела, те гуштам, ти си прекрасно девојче, фала ти што си дел од Супер Звезда. Оваа женска со нова фризура, Андреа се вика и ми е другарка. Кај си бе ти? Е. Абе, кога ти напре во губава фризура? Па, вани да. Чубе, викни ме, јас сакав да се шишам и сега дека требаше да идам сам, не отидам. Те ме викнеше, ке направев ја во губава фризура. Но губава ти стој, морам да ти кажам, прекрасна си. Чива беше идеја вака да сишеш? Моја. Браво. Еве Елеонора, драги гледачи. Што правиш во Супер Звезда, Елеонора, кажи ми? Се забавувам. Се забавува. Играш или пееш? Играм. А ти? Исто играм. Еве ги двете танчерки, како што може да ги видите, вие другарки сте од Супер Звезда? Да. Браво би. Како е сега во Супер Звезда, кажете? Убаво. Ви се допаѓа овде? Да. До кога ќе идеме во Супер Звезда? До додека можам. До крај. Ти до кога ќе дојдеш, Андреа? Исто додека. Ќе пробееме ли некоја година? Оваа година со Нејзе ќе пеам. Еј, шо убаво, еве го дуетот се роди тука, драги гледачи, гледате вика каква најава за дуетот имаме, готово да спремаме песна. Фала ви многу. Вашите благодарници за учеството на фестивалот Супер Звезда се подготвени, ве чекаат, ќе ви ги даеме веднаш откако ќе направиме одјавата, а во меѓувреме да им се заблагодариме нашите гледачи што се дел од Супер Звезда. Секој ден имаат шанса да не гледаат каде на која телевизија. Браво, бе, дечки, како знаете, во колку саат сме секој ден? Во? 10! Во 10 на Сабајле. Ако некој спие, што треба да направиме? Да се јавиме, да го разбудиме. Така, а тој што е буден, треба ги буди оние кои што се заспани, така? Да. И така, сите ке гледаат Супер Звезда и ке бидат весели и срекни. Ајде да им пратиме многу бакнежи на сите кои што не гледаат, кои што беа заедно со нас во овие изминати 60 минути, да им кажеме дека ги сакаме, гушкаме, поздравуваме и дека ги каниме да ни дојдат во Супер Звезда. Оние кои што сакаат да се запишат, уписот ќе биде во месец октомври. Значи отворени сме за сите деца кои што сакаат да пеат и кои што сакаат да танцуваат. Јас ви мафтаат сите Супер Звезди, ќе не гледате во следните 365 дена на телевизија со новиот фестивал со песничките кои што ги направивме специјално за наша, а и за ваша забава. Поздрав, чао и до гледање. Се гледаме следната сабота во 10 часот на Канал 5. Поздрав, чао и до гледање.